Бизнес заедницата во трка со времето. На вонредни состаноци ќе ги разгледуваат владините решенија за даночните реформи. Апелираат да не се брза со нивно усвојување. Од Стопанската комора велат рокот е прекус. Остануваат помалку од 60 дена до новата фискална година. Владата да го земе предвид тоа што веќе голем дел од фирмите ги направиле своите финансиски планови за наредната година. Прописите за процена на влијанието на регулативата предвидуваат точни рокови и действија кои што треба да бидат преземени за спроведување на консултации со сите засегнати страни, а во конкретниот случај известувањето за почетокот на подготовка на посочените законски прописи и самиот нацрт текст на новиот закон за личен доход, например, беа објавени во истиот ден како веќе готово законско решение. Бизнис секторот не го менува ставот, бараат одложување на реформата за 5 години. Експертската јавност пак смета дека реформата нема да ја погоди бизнис заедницата, бидејќи прагот од 90.000 е ставен високо. Професорот Абдулменав Беджети вели дека од социјален аспект, оваа реформа со која богатите плаќаат повисок данок е праведна, но сепак не очекува да има голем ефект за брзо време. Вели најважно е како владата ќе ги искористи парите. Дека не, сметам дека ќе има многу изразит ефект, меѓутоа реков, прво ќе биде една социјална сатисфакција за приоритет во однос на праведноста на социјалните слоеви. Нема логика некој добива 3000 евра плата да плаќа 10% и тој што добива 300 евра плата да плаќа 10%. Маргиналната корисност и маргиналната добивка за таа разлика што оди во даноците е сосема различно кај едната и кај втората категорија. Така да тоа мора да го почувствуваат граѓаните. Друго е прашањето како ќе бидат алоцирани овие вишок на средства кои што се проектираат негде со растот околу 25% во приходите односно доходот во буџетот, е тука би требало владата да биде доста по фокусирана да ги алоцира ефективно и ефикасно тие средства. Инаку бизнис секторот во изминатиот период беше се погласен против владините најави за воведување прогресивен данок. Алармираа дека тоа би предизвикало селење на бизнисот, даночна евазија како изголемување на сивата економија.